На зачестена појава на кучиња скитници по улиците се жалат жителите на општина Зрновци. Агресивни се и поради тоа луѓето често се напаѓани, посебно во вечерните часови. Заради тоа деновиве се обратија со петиција до градоначалникот на општината Блаже Станков, барајќи излез од наметнатата состојба со кучињата во нивната општина. Градоначалникот Станков ја потврдува појавата на кучиња скитници во нивната општина, посебно во населеното место Зрновци. Општината работи на решавање на проблемот и надминување на состојбата и на терен е констатирано дека не станува збор за кучиња скитници, туку за дваесетина кучиња кои што имаат своји сопственици и истите се пуштени слободно да се движат низ селото. Нападите на кучињата скитници во општина Зрновци станува сѐ почеста појава, што луѓето, граѓаните ги прави несигурни кога се движат по улица. Значи, еве, во последно време на неколку пати се случува да кучиња скитници ќе нападнат некое дете, жена или маж и навистина ова веќе станува загрижувачка појава. Општината е надлежна за оние кучиња кои што немаат сопственици, да ги собере таквите кучиња и да ги отстрани од средината во која што живееме. Значи, во овој случај, најголемиот дел, можеби 99%, значи, кучињата се со сопственик. Меѓутоа, тие се пуштени и навистина, значи, се една закана за граѓаните, веќе почнаа, значи, да се случуваат и одредени напади врз дел од граѓаните. Станков додава дека општината презела активност за информирање на сопствениците да си ги приберат кучињата и истите да ги врзат и соодветно згрижат, за да нема последици по жителите. Во спротивно, вели Станков, ќе мора да поднесат тужба до сопствениците што нема да ги приберат своите кучиња со цел да се обезбеди поголема сигурност на граѓаните.